Четири жени и еден маж се убиени во престрелка во градот Берлингтон во сојузната американска држава Вашингтон. Вооружениот нападач е во бегство, соопшти полицијата. Инцидентот се случил во трговскиот центар Каскейд во Берлингтон, околу 105 километри северно од Сиетл. Полицијата активно трага по нападачот, мажот јужноамериканско потекло, облечен во сива облека, изјави портпаролот на Државната патрола во Вашингтон, Марк Френсис. Тој изјави дека засега нема индиции од и нападот е терористички акт, иако се уште не се познати мотивите. Сметаме дека во нападот е вклучен само осомничениот. Тој е опишан како латиноамериканец. Немаме други детали, а мотивот за сега не е познат. Во потрага сме по напајачот. Болнички извори соопштија дека е примено едно лице кое се здобило со повреди во престрелката. Телевизијата CBS соопшти дека од предосторожност се евакуирани средношколци кои недалеку од местото на настанот играле фудбалски натпревар. Овој инцидент се случи на помалку од недела дена по нападот во трговскиот центар во централна Минесота, каде маж со нож нападна 9 луѓе пред да биде убиен од полицијата. Канцеларијата на FBI во Сиетл соопшти дека нема информации кои би навестиле евентуални нови напади во сојузната држава Вашингтон.